Погледате на новото издание на регионалните вести. Секој за себе ќе рече дека е работи најстресната професија. Една од тие е професијата доктор-хирург. Доктор Мирча Козмановски од Тетово во текот на работниот век има направено 7 до 8 илјади операции. Облечен во бел мантил со поминати долги часови во операциона сала, во и надворот работното време. Хирургот доктор Мирче Козмановски во целиот работен век има направено 7 до 8 илјади операции и спасено многу човечки животи. Почнува како општ лекар во рурална средина, а бил доктор и во Либија. Дојдов ја и веднаш прво барање кога ме поставија прашање директорите каде би се, ја реков сакам на село да работам. На село. Од мој едноставни причини, значи на овај широк диапазон од еден месец дете до 100 години стар човек. Значи според мене тогашното размислување, ако некаде може да се добие искуство големо, тоа е таму, за старт. Значи тоа е почетокот, бев 2 години на село и каде конкретно работев? Во село Челопек бев и районот Челопек, овај Милетино, Блаце, тој регион кој држев, со прегледи, со вакцинации на дечиња, комплетно. После нецели 2 години ми се укажа прилика, аплицирав и бев примен да заминем на работа во Либиска Джамахирија, во Либија, во градот Дерна. И таму заминав бев отприлика една година. А релативно млад, велите дека на 29 години сте се вратиле веќе? Да, тука напунив 29, значи на 28 години заминав, на 29 ете се вратив. Тоа беше една прекрасна болница со прекрасен интернационален тим. Меѓутоа таму работев на интерно оделение, пошто бев обш доктор. И бев распореден на интерно оделение. Тоа е големо искуство, една јака болница. Знаете, Дерна беше оддалечена на 300-400 километри од Бенгази. Друг град немаше. Значи, голема, а Триполи на скоро 2000 километри. Значи, болница со многу работа, со голема одговорност и свето тоа допринесе да се стекне едно големо искуство. Неговата прва операција ја има направено кратко време по започнување со специализацијата. Вели се уште се сеќава на чувството додека прв пат оперирал. Ја почнав специализацијата на хирургија 1. мај, односно празникот одма, 3-4. мај беше 82 година. А првата операција ја направив 27 дена после. Значи, тоа е неверојатно сега во сегашни услови. Меѓутим, доктор Филипович ми даде прва операција негде после 20 и неколку дена на мојот престој во, односно на почеток на специализацијата. Слепо црево, операција на апендектомија и чувството дали уопште може да се опише со зборови тоа, нели? Мешани чувства, сега си радосен што си направил, меѓутоа што ќе биде утре, како ќе биде утре пациентот, да оди дома, да напушти болницата, тоа се тие измешани од восхит до грижа, така, тоа е отприлика. И, а тоа е патот па до крај на кариерата, со секој случај, восхит од операцијата, одма после тоа сомнежи, преслушување, дали се направи како треба да... Кога ќе го соблече белиот мантил, доктор Козмановски е човек кој сака да шета во природа. Произведува вино за себе и своите најблиски и собира печурки. Инаку целиот свој живот се обидувал да го надокнади изгубеното време со своето семејство преку заеднички викенди, не пропуштајќи ниту еден одмор. Надата било во тоа што сум се трудел цел живот, па и сега, барем 90% од сите викенди во годината ја да бидем со фамилијата. Или она со мене, дали сме на Попова Шапка, дали Охрид, дали село Тресонче, од каде што ни е потеклото. И мојот годишен одмор бил секогаш до максимум искористен летен. Не сте пропуштиле годишен одмор? Три пати во годината? Три пати во годината. Охрид, обично, сега и море, Попова Шапка, село. Што на повеќе... Со браќата направивме заедничка куќа на Попова Шапка. Во Охрид си направив во градиште кам. Значи морав, ама и успевав во тоа да ги поделам, значи рамномерно, ни едно место да не запоставим, а пред све Тресонче. Еве, значи само годинава, не зборим за други, имам околу 14 викенда поминато таму. 81 година, немам промашено ни една година.
Тоа не е за комерцијална употреба, тоа си има моја убава винарија со стари вина и така натаму, а етикетата, првата етикета е дело на овој мојот брат Павле Кузмановски. И така, тоа е тоа, значи ми представува големо задоволство. Знам кога ќе влезем без обзир, сега зима е време за работа на вино, да се занесам 2 саата, 3 саата покрај виното, така тоа е тоа. И исто морам да спомнам и пецукарството, колку да е ризична, колку да е така за некого опасна и тешка работа, а во тоа пецукарство па ме уведе по стариот брат Димче. И и тоа е нешто што знае да ме однесе во шума со сати, сати, сати. По завршување на работниот век во клиничкиот центар во Тетово, доктор Кузмановски 2 години бил во пензија, а од неодамна продолжува да работи како хирург во приватна болница. Американскиот тренд на распродажби наречен Black Friday или Црн петок се следи во Македонија. Повеќе тетовски компании овој викенд ќе нудат големи попусти за своите потрошувачи. Веќе неколку години наназад и во Македонија се следи трендот распродажби во продавниците за Black Friday или Црн петок. Оваа практика е прифатена од Соединетите Американски држави, кои на 4-тиот четврток во ноември го слават Денот на благодарноста, пошто следниот ден традиционално е почеток на божичната сезона на шопинг. Трговците нудат големи попусти на Црн петок и тој концепт го прифаќаат многумина, кои сакаат добри сделки. Секоја компанија се труди да ги следи светските трендови, како што се Black Friday, кои ги бараат граѓаните, бидејќи токму тогаш можат да го купат саканиот производ со поголем попуст. Тоа е на обострано задоволство на релација купувач-компанија, поради зголемен профит од едната страна на вагата, а од другата страна на вагата се тежне кон поголемо задоволство и заштеда. И компанијата Форма Нова го следи трендот на Црн петок. Во салонот за мебел во Тетово цела недела ќе има попуст од 15% на целиот асортиман, додека на одредени производи и дополнителен попуст до 40%. Стратешката развојна политика на Форма Нова како бренд е да го следи чекорот на модерните светски трендови како што се Black Friday. Секоја есен нудиме изненадувања. Клиентите го знаат тоа и го очекуваат. Ова нека биде најава на целонеделниот попуст кој започнува од 24. До 30. ноември. Значи станува збор за зголемено изненадување со продолжен ефект. Имаме тековен попуст кој ќе трае се до крајот на годината и во погоре потенцираната недела дополнителен попуст на веќе постоечкиот. Идеологијата на менеджерскиот тим на Форма Нова е драстично намалени цени, врвен квалитет и задоволни купувачи. Следат новогодишни празници, така да може да си го разубавите домот со еден современ дизајн, јасни линии со визуелна впечатливост и модернистички бои за полесно одржување на мебелот. Искористете го моментот, за сите адути се на ваша страна, а ние сме тука да помогнеме. Значи, кај нас важи девизата Black Friday трае all week. Инаку во светот црниот петок е многу популарен. Луѓето трошат големи суми на пазарување. Често се случуваат стампеда при влегувањето во трговските објекти, при што се чести и помали повреди меѓу купувачите, обично како резултат на тоа што се туркаат. Но понекогаш се случувале и посериозни повреди во потрагата по ефтин производ. Полицијата регистрираше 2 тешки кражби во Полошко и едно семејно насилство. 63-годишен гостиварец вчера пријавил дека во периодот меѓу 7 часот и 30 минути, 10 часот и 30 минути, засега непознат сторител извршил тешка кражба во неговата куќа на улицата Борче Ивановски во Гостивар. Откако насилно го отворил прозорецот во приземјето со дрвена лопата која се ногела подпрена на зидот на трешната страна, насилно го отворил исто така и сите врати на првиот и вториот кат, пошто спална на првиот кат, одзел црна кутија со златен накит и бижутерија. Кога се вратил, забележал непознато лице со кутија во рацете, кое се обидело физички да го нападне, но тој се повлекол наназад, а потоа непознатото лице со трчање избегало, против правно стекнувајќи се со имотна корист, која се проценува на 30.000 денари, додека причинетата материјална штета се проценува на околу 120.000 денари. Се преземаат мерки активности за расветлување на пријавеното и за откривање на сторителот.
Вчера вечер меѓу 19 и 22 часот засега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќа на 25-годишен жител од Мала Речица. Искористувајќи го отсутството на домашните, тие насилно ја отвориле влезната врата. Целосно ја пребарале спалнати од регали фиоки во комода. Одзеле пет парчиња разновиден златен накит, со кој незабележани од никого се оддалечили од куќата. Според првишните сознани од увидот, имотната корист со која против пар рамно се стекнале се проценува на околу 45.000 динари. Се работи на откривање на сторителите. 32-годишна тетовка вчера вечер околу 21 часот и 30 минути пријавила семејно насилство од незиниот 37-годишен сопруг. По нивната меѓусебна расправија, која се случила околу 19 часот, сопругот побара од таа да замине. Неколку пати со тупаници ја удрил по главата и нанесо видливи повреди, на што и таа му возвратила со шлаканици и збегала надвор од куќата. За кусо време се вратила назад, а тој повторно се обидел да ја нападне, меѓутоа бил спречен од роднини кои живееле во истата куќа. Нешто подоцна тој е лишен на слобода, разговарано е со него и по целосно расчистување на случајот ќе се соочи со соодветен поднесок. Утре вечер премиерно пред гостеварската публика ќе биде изведена представата Фантомот од училишната табла, подготвена од екипа на Театар Дунек. Станува збор за драма работена по вистинит настан преку кој се опишуваат пропустите во општеството. Театар Дунек од Гостивар излегува со нова представа пред домашната публика. Се работи за драмата со наслов Фантомот од училишната табла, во која глуми млада, но веќе искусна актерска екипа. Премиерата е закажана за утре вечер, четврток, на сцената на Центарот за култура Асном, со почеток во 20 часот. Јас сум Војкан Михајловски и го играм ликот на Мет. Оваа драма е базирана врз реална приказна која се случила пред 20 години во Америка и ги отсликува пропустите во општеството. Јас сум Теодора Голчевска и во оваа представа го толкувам ликот на Кети. Ова представа е нешто поинакво од останатите представи што Дунек има работено изминативе години. Навистина ми преслугуваше на сите чест и задоволство што сме дел од ова. Поминавме 3 месеци во напорна работа, но на крај испадна се убаво. Затоа ве покануваме сите во четврток во 20 часот да погледнете представата и сигурна сум дека никој нема да ја напушти салата рамновиша. Јас сум Виктор Анджелковски и во оваа представа толкувам улогата на Джош, иницијаторот на сите проблеми во представата. А зашто поточно се работи, ќе дознаете само ако ја преследите премиерата на 23 ноември во четврток во 20 часот. Јас сум Константина Ѓирковиќ и ја толкувам улогата на Емили во представата Фантомот од училишната табла. Таа е блиска пријателка на главната улога Джош и воедно е голем љубител на реге музиката. Јас сум Ивана Мержановска и во оваа представа толкувам улогата на Джеси. Таа е всушност рокерка која копне кон тоа да ја објави својата книга, но не успева во тоа, а која е причината поради тоа, можете да ја дознаете кога ќе проследите нашата представа. Јас сум Драгана Богојаска и ја толкувам улогата на директорката во училиштето, мајката на Джош. Во улогата на мајката на Джош правам се што можам за да го воспитам моето дете онака како што треба, додека пак во улогата на директорката имам за цел за да воспоставам добар ред во училиштето. Јас сум Тома Стојановски, во оваа представа го толкувам ликот на таткото кој сака неговиот син да биде исто така успешен како него, но синот го покажува сосема спротивното и поради тоа доаѓа до голем конфликт помеѓу таткото и синот. Здраво, јас сум Теодора Матеска. Во оваа представа Фантомот од училишната табла јас толкувам две улоги, улогата на психотерапевт и улогата на судија. Кога сум психотерапевт, јас пробувам и давам се што можам за да му помогнам Джош да ги надмине неговите проблеми. А како судивка ќе го откриете тоа кога ќе дојдете на нашата представа. Ве очекувам. Јас сум Живе Ристовски, ја толкувам улогата на Майкл. Тој е идолот на Джош во оваа представа и дружелюбив тип кој сака да се дружи и го сака училиштето. Режијата на новата представа на Театар Дунек е на Ѓорги Нешковски. Техничкото водство е во рацете на Јасер Хусеини и Александар Нешковски. По утрешната премиера представата ќе биде изведена и во петок за организирани посети од учениците. Джош беше добар и популарен ученик, а воедно и добар син. Многу тешка одлука помеѓу смртоносна инекција и електрична столица. Дами и господа поротници, тој е само дете. Јас не сум психо. Точно знам што правам. Што?
безможност за помилување. Кој е тоа? Кој беше тоа? Од Евана Македонија известуваат за планирани исклучувања во дистрибутивната мрежа во текот на утрешниот ден. Од Евана Македонија известуваат дека заради реализација на инвестициите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија, утре без снабдување ќе останат повеќе населени места. Од 9 часот до 15 часот и 30 минути, без снабдување со електрична енергија ќе останат потрошувачите на улицата Јана, од Менувачница, Афа, кон площадот во Гостивар. Од 9 часот до 15 часот пак улицата Јана, областта кај зградите и улицата Бошко Цветковски во Гостивар. Од 10 часот до 13 часот и 30 минути, без струја ќе биде филијалата Македонска пошта во село Челопек. Од 9 часот до 15 часот и 30 минути пак, деловниот објект Лиотекс во Вратница, како и дел од село Вратница од мотелот кон Средцело. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски денеска беше повикан во специјалното јавно обвинителство. Груевски беше повикан во својство на сведок за финансиска истрага која се води во СЈО. Предметот е во предистражна постапка за земена провизија за струја, изјави специјалната обвинителка Катица Јанева. За финансиска истрага која се води во нашето обвинителство, во предистражна постапка се однесува на земена провизија. Дали е умотано сводничен или во фаза на предистражна постапка сите се испитуваат во фаза во својство на сведоци. Предистата предистрага се повикуваат и други лица, исто така е направено вештачење на разговорите врз основа на кои е воспоставена надлежност, да кажам, на еден начин за кој за овој предмет. Имаме два разговори кои не се јавно објавени, за кои се извештачени дека се работи за разговори кои се водат во континуитет од едно од две лица на телефонски разговор. Денеска бев поканет од СЈО во својство на сведок за некоја нивна, како што кажа, предистражна постапка. Им укажав дека немаат, дека ова што го работат е незаконски, дека нивниот мандат веќе одамна е истечен и дека овие предистражни постапки кои што ги тераат практично се малтретирање на граѓаните во услови кога тие не можат да поднесуваат никакви обвиненија и практично работат незаконски. Судот веќе ги потврди бомбите како докази, тие ќе се користат во суд. Ќе ја негирате содржината и на судењето? Знаете што? Член 12 од законот за став 2 од законот за кривична постапка е многу јасен. Дека незаконски прибавени аудио или видео снимки, материјали како ги нарекуваат, се не може да бидат доказ во судска постапка, ниту пак од нив да се изведуваат докази. Еден од обвинетите во тврди на таргет врз основа на признание на вина е осуден на условна казна затвор во трајање од 6 месеци доколку во рок од 2 години не стори друго кривично дело. Лицето е осудено за делото помагање на сторител во извршено кривично дело. Обвинетиот барал раздвојување на постапката со цел побрзо завршување, економичност и целисходност. Од СЈО не го откриваат идентитетот на обвинетиот на негово барање. Единствено што може да се каже е дека лицето било одговорно за бришење на логови од системите за прислушување, што го потврди експертот од компанијата Ericsson. Во овој предмет обвинети се Горан Груевски и Никола Бошковски, поранешниот шеф на УБК Сашо Мјалков, неговиот шеф на кабинет Тони Акимовски, поранешната министерка Гордана Јанкуловска и уште 8 лица. Двата преслушувани разговори од кои едниот е помеѓу поранешниот шеф на УБК Сашо Мјалков и лидерот на ДПА Мендух Тачи во кој се слуша како се договараат за гласање во ДИК, ќе бидат дел од судската постапка за случајот на СЈО Титаник 2. Како што потврдуваат од апелациониот суд, судиите, како и во предходните случаи, одлучиле да го преиначат решението на кривичниот суд, кој ги одби бомбите и да дозволат прислушуваните разговори да бидат слушнати во судница.
покрај Мијалков и Тачиво Титаник 2, се обвинети и поранешниот член на ДИК Бедредин Ибраими и Сашо Срцев, како и петмина судии во Управниот суд. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски има 49 сметки во различни банки, дел девизни, а дел денарски, на кои поседува најмалку 200.000 евра. Овие податоци се објавени во обвинението на СЈО за случајот Титаник, поврзани со изборни измами во кој екс-премиерот е првоосомничен. Хашкиот трибунал за војни злосторства го прогласи за виновен и го осуди на доживотен затвор генералот на Југословенската народна армија Ратко Младич. Тој беше суден за 11 дела, меѓу нив и за убиството на неколку илјади лица во Сребреница. Во продолжение прилог на Радио Слободна Европа. Мистер Младич, can you hear me? Има 75 години и на изглед изнемоштен, поранешниот воен лидер на босанските Срби Ратко Младич се соочи со 11 обвиненија, вклучувајќи геноцид, воени злосторства и злосторства против човештвото. Не, тоа не се да слушам уште. Од почетокот на судењето во 2012-та тој искажува негодување и тврди дека е невин. Ратко Младич беше командант на силите на босанските Срби за време на војната во Босна, конфликт во кој беа убиени над 100.000 луѓе. Обвинителите на Меѓународниот суд за воени злосторства во поранешна Југославија докажуваа дека Младич раководел со немилосрдната кампања за етничко чистење на несрбското население од територијата на Босна. Во јули 1995-та неговите трупи влегоа во Сребреница, која беше така наречена безбедна зона на Обединетите нации. Најнапред луѓето на Младич им нудеа чоколади, а потоа тој ги убедуваше етничките муслими. Но само неколку часа подоцна силите на Младич екзекутираа илјадници муслимански мажи и момчиња, што беше најстрашното злосторство во Европа по Втората светска војна. Under the control of subordinate officers, the large-scale, well-organized operation that would murder over 7000 men and boys within a few days. Доколку Младич и чувствувал некакво каење, тоа не го покажа на судењето. Напротив, во судницата дури и влезе во конфронтација со мајка на жртва од Сребреница. Казал да ќе нас клати. Меѓутим, ја сам нему из публики рекла, без обзира на све, ти ипак свираш клавир. Обвинителите го посочија Младич и за архитект на обсадата на Сарајево. Траеше скоро 4 години, а околу 10.000 луѓе загинаа од гранатирања и снајпери. Младич talks about personally sniping the people of Sarajevo as if it were a sport, a form of recreation. Младич ја почна кариерата како војник во Југословенската армија, а кога почна распадот на Југославија, тој беше испратен да се бори против хрватските сепаратистички сили. Доби репутација на жесток офицер и беше промовиран во генерал. За време на војната во Босна во 1994 година, Младич им изјави на новинарите дека тој само ги брани Србите. По 16 годишно бегство, Младич беше уапсен во 2011-та во северното српско село Лазарево. А за некои Срби, се уште тој е воен херој. Били би роб негов, али би га сакрили и не би га нашли и ухапсил никак. Во времето кога беше уапсен, Младич веќе беше со нарушено здравје. Неговиот тим бранители бараше одлагање на изрекувањето на пресудата, но тоа беше одбиено. Ратко Младич is a person, not a superhuman being. Ратко Младич is an accused who stands before you an innocent man. Во завршните зборови, обвинителите побараа казна до животен затвор за Младич, додавајки дека се друго би било срамно. The time has come for General Mladic to be held accountable for those crimes
against each of his victims and the communities he destroyed. Времето денес беше сончево со мала до умерена локална облачност и со слаб до умерен северозападен ветер. Утринската температура се движеше од 2 до 6, а дневната од 13 до 19 степени. Следува период на стабилно и суво време со ниски утрински температури, кои на повеќето места ќе бидат под нулата. Утре ќе имаме сончево време со умерена облачност и со појава на магла по котлените. Утринските температури ќе се движат од минус 4 до 4, а дневните од 10 до 18 степени. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Пријатно.